Евроамбасадорот Дејвид Гир не ги штедеше критиките за предизборното ветување на ВМРО-ДПМНЕ за распуштање на Судскиот совет и Советот на јавни обвинители. Според Гир, новата власт мора да биде предпазлива, а драстичните чекори, како што додава амбасадорот, не секогаш даваат резултат. Тој ја поздрави амбицијата на власта за борба против корупцијата, но додаде дека напредокот на ова поле ќе се оценува по она што е сторено во практика. Гир повика да се имплементираат препораките на оценската мисија на експертите на ЕУ кои се занимаваа со реформи во Судскиот совет. In particular, efforts to strengthen the rule of law should not be undertaken in a way that might violate the principles of separation of powers. For example, the dissolution of the Judicial Council and the Council of Public Prosecutors, put in that blunt way, would constitute an interference in the independence of the judiciary and would therefore be a matter of serious concern. И амбасадорката на САД Анџела Агелер порача да се почитува извештајот на европските експерти. Со него, како што велик, има судски совет што ги штити невините, а ги казнува оние кои мислат дека се над законот. The EU peer report is a valuable roadmap for restructuring the Judicial Council and reframing its role within the judiciary. It is an important weapon in the arsenal of weapons that will be needed to truly transform North Macedonia's judiciary into an institution that serves its citizens. Актуелната председателка на Советот Весна Дамева побара наместо целиот состав да биде казнет за нечие незаконско однесување да се бара индивидуална одговорност. Според неа, идејата на власта може да има негативни последици. Во период од распуштање на Судскиот совет до конституирање на нов Судски совет ќе настане еден вакуум период, кој ако би бил краток, да речеме од неколку месеци, сепак би постоела опасност да застарат одредени постапки кои што се инициирани токму од граѓаните за нестручно и несовесно постапување на одредени судии. Претходно премиерот Христијан Мицковски кажа дека распуштањето на Советот е клучно ветување во борбата против криминалот и корупцијата и има поддршка од над 600.000 гласачи. Дел од експертите пак реагираа дека на ваков начин извршната ќе се меша во судската власт.